Денеска на Метама ке гледате. Во 17 часот и 10 минути, попладневната емисија Колосек. Потоа, во 21 часот и 5 минути, летно освежување директно од студиото на Метама телевизија. Летен ритам. More champagne? It's a party, man. Y'all can't be sitting up here. И за крај, во 22 часот и 15 минути, најгледаната криминалистичка серија CSI Miami. Мами! Следете ме!